Одбиени сите тужби кои ги поднесоа политичките партии до Управниот суд, откако Државната изборна комисија не им ги уважи преговорите за изборите. Речиси 200 тужби отфрли судот од Демократи, Интегра, ВМРО-ДПМНЕ, Левица, коалицијата Никогаш Северна, Само Македонија, Работничката партија МОРО. Судечките совети нашле дека истите се неосновани, односно тоа се судело врз основа на изборниот законик, одредбите во изборниот законик, така да истите во тужбите не може да се предлагаат, нели, нови докази, околности, поради кои што може да се предложат истите докази, факти, околности кои што биле предложени пред Државната изборна комисија. Тоа е предвидено во изборниот законик, така да Управниот суд постапувал во рамките на своите законски надлежности и нашол дека тужбите се неосновани. Одлуките на Управниот суд во однос на изборите се правосилни. По одлуката на судот, практично се потврдуваат бројките кои ги објави ДИК како конечни резултати. Сепак, за процесот целосно да биде заокружен, во текот на утрешниот ден се очекува комисијата да свика седница и да ги официјализира мандатите, пошто ќе треба да им врачи решение на оние лица кои ќе седнат во собраниските фотељи. На почетокот на август се очекува да биде и свикана седницата во Законодавниот дом, а потоа течат и роковите за составување на влада. Односно оние уставни рокови од 10 плюс 20 дена за договор за коалиции за предводење на извршната власт, која би можело да биде избрана на почетокот на септември. До тогаш сѐ уште ќе биде во функција техничката влада на чело со Оливер Спасовски, од каде што, по конечноста на резултатите од изборите, односно веќе следната седмица, треба да се повлечат дополнителните заменик министри во пет ресори и техничкиот министер за внатрешни работи Наке Чулев. До изборот на новата влада со Министерството за внатрешни работи и труд и социјална политика ќе раководат редовните заменик министри. На овие избори со мало водство пред ВМРО-ДПМНЕ е коалицијата Можеме на Заев, која освои 46 пратенички мандати. Партијата на Мицковски освои 44, ДУИ 15, коалицијата Села Гаши 12 и два пратеника освои Левица.